Со 120 милиони евра нови инвестиции кои ќе овозможат 1500 работни места, Македонија влегува во првата фаза во новата година. Веќе три се завршени со преговори и потврдени. Донесена е одлука во вредност од отприлика 110, 120 милиони евра во првата фаза, со отприлика 1500 вработувања, кои ќе го достигнат полниот капацитет, а преговараме со уште 10. Се обидуваме да го диверзифицираме практично портфолиото. Една од овие инвестиции е во автомобилската индустрија, една е во индустријата со високи технологии и една е во фармацевската индустрија. Освен овие, Мицковски најавува и други инвеститори. А преговараме со уште 10, дел во енергетика, дел во индустрија на високи технологии, дел во автомобилска индустрија и така натаму. Цениме дека тие ќе додадат вредност во економијата на државата.